Во последните 24 часа евидентирани се 24 нови случаи со коронавируса, вкупната бројка на заразени лица во земјава се искачи на 201. Меѓу новозаразените е неподвижно 69-годишно лице од Тетово, кој е првиот заразен со коронавирус од овој град. За 69-годишниот од понеделникот алармирала неговата ќерка преку Твитер. Во незината објава таа вели дека се јавила во сите телефонски броеви за контакт во Скопје и Тетово за да се тестира незиниот татко, но никој не покажал интерес. Биле потребни 24 часа за да се потврди случајот од Министерството за здравство, иако вчера за овој случај праша и ТВ-21. Министерот Филипче денеска рече дека станува збор за неподвижно лице. Тој бил во Центарот за рехабилитација во Козле од 9 до 23 март, потоа се вратил во Тетово со покачена температура и по направеното тестирање резултатот бил позитивен. Точно е дека пациентот бил неподвижен, но нашите информации зборуваат за тоа дека сепак имало посета. Доколку немало посета, ќе биде интересен случај да се анализира од каде е вирусот. Но не би брзал со одговор и коментар, се додека точно не ги дознаеме сите информации. Прашан зошто толку доцна почнало тестирањето во Тетово, министерот рече дека тестирањата се прават тогаш кога ќе се појави прв случај во градот, а денеска во Тетово се направени над 30 тестови за COVID-19. Тестирање се прави тогаш кога има епидемиолошка индикација, тогаш кога има суспектен или заболен, тогаш кога има примарни контакти кои што прво треба поминат период од автоизолација и после тоа да помине временски период на инкубација за да започне тестирањето. Во таа смисла, со тестирањето у Тетово, согласно првиот случај, започнато е веднаш практично уште истиот ден. Директорот на Институтот за јавно здравје во Тетово изјави дека синоќа е потврден прв позитивен случај. Од вкупно 30 пациенти кои имале симптоми на коронавирус, само еден излегол позитивен. Според Шабан Мемети, заразениот пациент посетил една клиника во Тетово и една во Скопје. На баста информационет тамѓесите комисиони по смуни инфективе на нивелот министришан децис ошт констатуар ни раст позитив га Тетова, ќе качен тек институциони физиотерапиус на Шкуп, качен на клиникан е гастрохепатологис на Шкуп, пас качен еден на инфектив кту на Тетов, мендој че и гјит куадри шандецор кам јете мбројце да дуе тијет шуми кој десам. Од следната недела на терен ке излезат и мобилни екипи на местата каде постои сомнеж дека има заразени со COVID-19, а Куманово е првиот град каде ке се реализира тестирањето. Министерот Филипче вели дека во текот на следната недела се очекува да пристигнат 500.000 маски и 20.000 тестови. Од клиниката за инфективни болести и фебрилни состојби, денеска се испишани двајца пациенти, кои на два контролни теста за COVID-19 имале негативен резултат. Пациентите се во добра здравствена состојба и се пуштени на домашно лекување.